Масовно се кршат правата на децата во Македонија. Од нив дури 70% не ги знаат своите права. Поразителни показатели од анкетата на Меѓаши. Над половина од 2235 анкетирани одговориле дека има насилство во нивното училиште. Дури 21% потврдиле дека трпат семејно насилство. Или вработување на социјален работник во училиште, или пак социјалните работници да бидат на терен и да бидат во сите дисфункционални семејства секојдневно, во домовите кај децата, каде што има проблем. Право на среќно детство имаат сите, но не е така во праксата. Дури 2000 деца во Македонија се наоѓаат на улица и питачат, над 18.000 деца не одат во училиште. Оние пак што се присутни на наставата, тешко се одлучуваат да разговараат со педагог или социолог. Секогаш треба учениците и родителите да разговараат отворено за секој проблем. Македонија е потписничка на Конвенцијата за правата на детето од 93-та година. Во собранието денеска потпишан и документ за соработка со УНИЦЕФ. Децата не се сопственост на нивните родители, ниту пак се пасивни приматели на милостина. Многу поефикасна е превенцијата отколку санкцијата. Декларативните заложби се едно, соодветен стручен кадар, доекипирање, обуки, мобилност на терен, како и достапност на социјалните центри, се само дел од предизвиците на кои треба да се работи многу повеќе. Децата имаат свои права, не смеат да се маргинализираат нивните проблеми, но експертите констатираат, центрите за социјална работа во Македонија немаат доволно капацитет за навреме да го детектираат кршењето на правата на децата. Во Македонија денеска пристигнаа